Жители на карбинското село Радање денес излегоа на улица и гласно побараа решение за работата на каменоломот и транспортот на камењата низ нивното село. Тврдат, поради каменоломот селото и патот им биле лом. Патиштата скршени, прашина, камиони, секој ден тоа тежината не држи овие патишта. Мали деца по улици, не, тие камиони не се за низ село да минат. Не еден ден, не два дена. Од години вака е во. Горе од реката доаѓа прашина, тука по патишта камионите минат, таа е прашина, има загаден ваздух. За водата, за пиење што ние, и ќе нема више. Одзгоре рушат тоа, карпи вадат. Некои од нив реагираа и на лична штета, направена од камионите кои секојдневно им минуваат низ селото. Не смеем на паша да скарам, оти не ми немават. Лани ми згазија куќе, сабалем се и овчарово иде оплашен, па ми газиле една куќе таму и овците, вика, ќе газија за малку, возат по 70, 80 на црниот пат. Платиле они данок на државата, а ние нели платиме на државата? Јас шест овци гледам, пашарина платам за тие шест овци. Млеко што продавам, данок нема ли? Јагниња што произведувам, данок нема ли? Ние, значи, да не живееме, само они да живеат. Револтот на жителите е толку голем, што доколку проблемот не се реши, најавуваат протести и блокади. Што, ако треба ќе собереме, ќе собереме и патот камионите да не го лават веќе тука. Па не еден ден, не два дена. За проблемот на жителите од село Радање, од општина Карбинци, на чија територија се наоѓа каменоломот, денес излегоа со следниов став. Некаде во 2014 година дотичната фирма која што врши ископ има согласност и сообраќајно решение да ги користи локалните улици и патишта. Меѓутоа, по реакција на жителите и на локалната самоуправа, најдовме некој заеднички јазик да самата фирма на сопствен трошок изнајде начин да направи пристапен пат надвор од населеното место, како би се избегнала бучавата, прашината и другите несакани дејствија. Меѓутоа, и покрај тоа што имавме договор, неколку пати од наша страна и писмено е предупредувана фирмата да се држи до договорот, сепак патот не е направен и во моментот се користат постоечките улици низ село Радање. Селото Радање е едно од поголемите и понаселени карбински села. Во него живеат околу 400 лица, кои главно се занимаваат со сточарство и земјоделство.